Во последните два пожари Штип уште еднаш ја покажа силата на солидарноста. Додека огнот неконтролирано се ширеше, професионалните пожарникари, доброволците и волонтерите дејствуваа како еден тим. Околу стотина луѓе беа на терен, потврдувајќи дека сплотеноста е најсилното оружје против огнот. Голема поддршка на терен беше Штипското доброволно противпожарно друштво, кое со своите теренски возила стигнуваа и до најкритичните точки. Постои две години, но неговите членови со години активно им помагаат на пожарникарите при интервенции. Последните две-три години, можда и повише, као и офроуд клуб сме биле тука као логистика на пожарна за Штип. А преку командирот сме добивале повик дали сме сакале да, ипак не било тоа као замолница, дали да излеземе на терен да помогнеме логистички, да поднесеме пожарникари до самиот оган, да качиме нагоре, дека сме можеле, пошто сме немале обуки, сега почнавме со обуки, дека сме можеле да помогнеме со гаснење, сме гаселе. Иако веќе се важен дел од противпожарниот систем на градот, овие ентузијасти сѐ уште функционираат во приватни простории. Во координација со Општина Штип се спроведуваат обуки, а во тек се и активности за обезбедување на соодветен простор во близина на противпожарната служба. Во меѓувреме очекуваат и вредна донација од странство. Преку приватна линија, преку наш пријател во Америка, направивме комуникација. Вчера ни се јавија од Царина од Охрид, е пристигнат контејнерот со опрема и се надевам дека наредна недела дека опремата ќе ја преземеме. Негде број околу од 60 до 80 униформи со боци, со шлемови, со пати, со кондури за оган. Од ден во ден расте интересот на граѓани за приклучување кон друштвото, кое брои околу тридесетина членови, меѓу кои има и една девојка. Командирот Ташков потенцира дека секој кој е психофизички подготвен е добредојден. Секој што сака да помогне во гасењето на пожарот, за доброто за нашиот град, секој е добродојден во друштвото и вратите се отворени за секој што има желба. Во гаснењето на пожарите во Штип учествуваа пожарникари и доброволци од Кавадарци, Свети Николе, Пробиштип, Штип, Кочани, со што се потврди дека меѓуопштинската соработка има клучна улога во справувањето со огнените стихии.